Теута Арифи од Демократската унија за интеграција за прв пат доби мандат за градоначалник на Тетово. Нејзините сопартици Исен Асани во ТРЦ, Енвер Пајазити во Брвеница, Бајрам Кадрија во Врапчиште, по втор пат ја освоија градоначалничката функција. Во Гостивар, Невзат Бејта по 4 години повторно се враќа на чело на општината. Во Јагуновце пак, Тони Коцески од ВМРО-ДПМНЕ го доби четвртиот мандат. Ова е епилогот од вториот круг на локалните избори. Приговори на текот на изборниот процес во овие општини немаше. Изборите поминаа мирно. Ваквата оценка се одразува и врз скорешното устоличување или подобро врачување на мандатот на новиот градоначалник во сите општини. До крајот на неделава, во првата општинска фотеља ќе седнат сите новоизбрани. Претходно, по првиот изборен круг, уште еден четиригодишен мандат добија Фатмир Изаири во Желино, Хазби Идризи за Боговиње и Мукрем Мемети за општина Маврово Ростуше.